Почитувани медиуми, би сакал да изразам една голема благодарност прво на членовите на Настанавшите совети на единиците на Универзитетот Гоце Делчев во Штип, што ми е дада довербата за наредниот мандат да го водам Универзитетот Гоце Делчев во Штип. И на тоа сум благодарен на сите членови на Настанавшниот совет, нашите совети на единиците и мислам дека времето кое доаѓа пред нас ќе ја потврдам таа нивна доверба и се надевам дека универзитетот и понатаму ќе се движи во една насока што значи развој, што значи етаблирање на универзитетот во системот на високото образование на нашата држава. И мислам дека сите вработени на универзитетот би требало во таков една прогресивна, да кажем, динамика на развојот на универзитетот да имаат своја придобивка и свој бенефит во својот подобар и поквалитетен живот и поквалитетни кариери, она што значи универзитет. Мислам дека и досега универзитетот се движеше во една добра насока во развојот, неговиот развој, во делот на она што значи квалитетно образование на студентите и мислам дека и понатаму тие политики ќе бидат доминантни во делот на универзитетот. Меѓутоа, јас стоам на располагање бе, да, доколку имате некакви прашања, да одговорам на вашите прашања во овој момент и мислам дека со оваа активност универзитетот почнува да ги заокружува своите активности во делот на конституирањето на новите органи на универзитетот во период кој следи. И мислам дека до 15 септември ќе конституираме сите органи на универзитетот. До сега се конституира универзитетскиот сенат, извршен избор на ректорот, сега се чуваат постапките за избор на декан на факултетите, па избор на проректор, генерален секретар и сето се она што оди до 15 септември кога треба да заокружим постапките согласно новиот закон за високо образование. Фокусот ви беше претходно квалитетот на наставата, а дали понатаму останува тоа ваш приоритет и дали ќе се случуваат одредени инвестиции? Квалитетот на наставата, односно квалитетното образование на студентите е континуиран предизвик на не само на нашата универзитет, на било кој универзитет, бидејќи нема друга политика што може да биде важна за универзитетот, освен политиката да студентите добијат квалитетно образование. И тука таа политика и понатаму ќе се промовира и понатаму ќе се поддржува, меѓутоа во секој случај ќе се свртиме и кон насоките она што значи интернационализација на универзитетот, односно работа со странски студенти, мислам дека е важен предизвик за времето кое доаѓа и универзитетот се повеќе и повеќе се свртува и кон тие прашања кои се несуваат на поголемо присуство на странски студенти на универзитет, на програмите на сите програми на универзитетот и во времето кое доаѓа во многу делови на универзитетот во некои единици ќе бидат акредитирани студиски програми на англиски јазик, така да мислам дека пристапноста на странски студенти ќе биде нагласена во времето кое доаѓа. Исто така важна активност ќе биде научно издружувачка активност на универзитетот, односно истражувањата, иновациите, развојот на нови знаења, нови технологии. Во секој случај тука ќе го споменам формирањето на центар за трансфер на технологии кој се формира веќе на универзитетот и трансферот на знаењето кон стопанството, отварањето на нови работни места, отварањето на стартап друштва, спинов компании во рамките на универзитетот, од страна на вработените на универзитетот, значи професорите, вработените и студентите, така да мислам дека една динамика на развој која следи во основа треба да направи квалитативен исчекор на универзитетот во насока на пренесување на знаењето кои стекнува на универзитетот во она што значи реален живот, она што значи отварање на нови работни места и подобар и поквалитетен живот на сите вработени на универзитетот. Ова е прв избор на ректор на УГД по новиот закон за високо образование. Генерално што нуди новиот закон, дали нуди она што вие го зашто вие се залагате во наредниот период? Ова се постапки за избор согласно новиот закон за високо образование, кога се прават општи избори на сите единици на универзитетот и мислам дека е една демократска процедура што возможува јавност, така да мислам дека не гледам ништо проблем во таа насока во делот на спроведувањето на процедурите. Најте законите се жива материја, тие почнуваат да функционираат, па кога се видат некои недоречености внатре, сигурно може да следат измени во некои делови, подобрување на некои решенија, меѓутоа сегашниот закон мислам дека да во доволна мерка артикулира состојбата во сегментот на високото образование, али па уште еднаш спомнам, тоа не значи дека е една за секој даден, така да мислам дека доколку има некои решение поквалитетни, сигурно ќе бидат имплементирани поквалитетни решенија. Ја направите ли вашиот тим, тоест проректори? Јас ви кажав дека до 15 септември ќе бидат заокружени сите органи на универзитетот, тоа значи сега од постапките за избор на декани на факултетите, тие постапки ќе бидат завршени до почетокот на септември и во текот на септември негден до 15 септември ќе бидат предложени проректорите на универзитетот и ќе бидат избран генералниот секретар на универзитетот и со тоа органите на универзитетот ќе бидат заокружени. Ќе видиме во времето кое доаѓа.
како ќе се одвиваат разговорите со единиците на универзитетот, со нашето, значи, бидејќи универзитетот во себе има 15 единици, знаете, тоа не е една единица, тоа има многу голем број на единици, ќе ги сондираме мисленията на поголем број на сонаучни сојади, ќе видиме какви одлуки ќе донесуваме. Каква е соработката со бизнисот и дали има интерес за стипендирање на студенти? Да, соработката со економијата е добра на некои единици, на некои единици е помала, бидејќи во основа, реков, имаме млади единици кои скоро се формирани и уште не се институционално етаблирани и зајакнати. Меѓутоа, во времето кое доаѓа, мислам дека и тие ќе бидат доволно компетитивни да можат да дават услуги кон заедницата, односно кон стопанството или кон реалниот живот. Меѓутоа, одредени единици се силно зајакнати и мислам дека таа е добра политика која понатаму ќе се поддржува. Во нас кон она што реков дека сега го отворивме и центар за трансфер на технологии, значи заеднички активности во делот на формирањето на компании со универзитетот, со вработените на универзитетот, со студентите, со професорите за едно подинамично општество кое може да нуди подобар живот за сите граѓани. Угледа постојано оди напред. Во оваа прилика може да направите разлика кога го започнавте првиот мандат и сега вториот. Па, ќе видиме како ќе видат времето кое доаѓа. Времето пред нас е многу динамично. Со многу голем број на предизвици во сегментот на она што значи високо образование и општо образование во државата и мислам дека треба да и следиме сите активности кои случуваат во оваа сфера на општеството. Имајќи предвид се случува во демографијата, во наталитетот, она што значи стопанство, потреби на стопанството, сето тоа ќе доведе до значителни турбуленции во системот на образованието во државата и мислам дека времето кое е пред нас е исклучително време со големи предизвици и мислам дека угада ќе успее да се најде во тие предизвици, да излезе подсврст, посилен, појак со сите необходни реформи кои се потребни да се прават во времето кое доаѓа и мислам дека треба да почекаме сепак да видиме, бидејќи реков, сета наше општество се наоѓа во едно комплетно, да кажем, динамично време на наши интеграции, мислам дека интересно време доаѓа пред нас.